Пливачи од 20 клубови од Бугарија, Србија и Македонија настапија на пливачкиот митинг во организација на клубот Пирин во Благоевград. Како претставници на македонското пливање настапија пливачите на клубот Челиче Штип, кои во мошне силна конкуренција сепак се прикажаа во добро светло. Освоени се три бронзени медали, и тоа Смилјан Нашков во дисциплината 50 метри краул, Антони Андоновски во дисциплината 50 метри пеперутка и штафетата на 4 пати 50 метри краул во состав Смилјан Нашков, Антони Андоновски, Иван Киров и Вероника Зашевска. Беа постигнати уште неколку добри пласмани. Антони Андоновски го освои четвртото место на 50 метри краул. Иван Киров беше четврти на 50 метри градно. Кирил Главев беше петти на 50 метри пеперутка. Христијан Јанков беше петти на 50 метри грбно и најмладиот Игнат Цанев беше петти на 50 метри краул. Матеј Трајчев го освои седмото место на 50 метри краул. Наградите и признанијата на пливачите им ги додели Нина Рангелова, една од најдобрите бугарски пливачки и учесник на Олимписките игри во Рио.